Вие сте со SPS на Македонски. Слушнете повеќе прилози на sps.com.au/Macedonian. Македонци и представници на македонските здруженија од цела Србија, од Вранје, Ниш, Белград, Нови Сад и Сомбор, истакнати македонски писатели, представници на македонските партии во Србија, вчера се собраа во македонската амбасада во Белград и го одбележаа денот на независноста Јави Мија од Белград. По интонирањето на химната, амбасадорот во Србија Никола Тупанчевски го истакнал значењето на денот на независноста и значењето од запирањето на иселувањето на граѓаните од нашата држава. Од страна на бројната македонска заедница во Србија говорела Зорица Митрович, председателка на Македонскиот национален совет во Србија, која истакнала дека е многу важно македонската национална заедница и Македонскиот национален совет да ги обноват односите со матичната држава и заеднички да го прославуваат нашиот празник на независноста 8 септември. На завчерашниот повик на лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски на свечениот говор по повод празникот 8 септември дека опозицијата треба да се консолидира и да ги исчисти своите редови од криминални структури, а потоа да прифати заедничка платформа од 10 точки за подобрување на состојбата во државата, реакција стигна од СДСМ во која се вели: «Не гледај што правам, туку слушај што говорам». СДСМ е силен критичар на власта и силно ќе се спротивставува на погрешната политика, но и државничка партија и нема да користи блокади. Ние нема да блокираме мерки и закони во собранието ако се добри за граѓаните, нема да го блокираме европскиот пат на државата, нема да подгреваме меѓуетнички тензии и поделби. Време е ВМРО-ДПМН е да созрее и да го прифати овој начин на водење политика, па тогаш ќе имаме можност за национално единство и политички консензус. Но за тоа е потребно лидерство, одговорност и подготвеност да се стави националниот интерес над партискиот. Мицкоски вели дека нема друга алтернатива за ЕУ, а прави се во спротивна насока од интеграцијата. Стои во одговорот на СДСМ, додавајќи дека со реторика како коленичење, купена диплома или голтар, Мицкоски создава поделби на место единство. ВМРО-ДПМН го обвинува председателот на СДСМ Венко Филипче дека затајувал имот и ја повика антикорупцијската комисија да оформи предмет. Кога ќе се види што пријавувал Венко Филипче како министер, а што како пратеник, може да се види дека тој манипулира со голем имот, рече Марија Митева на пресконференција. Доволно е да се погледнат двата анкетни листови на Филипче од 2018 и 2024 година. И ќе се дојде до едноставен заклучок дека имотот кој го поседува сега е стекнат пред 2018, но тоа не го пријавил кога станал министр. Уште пофрапантно е што пак имотот кој го пријавил во 2018 година не го пријавил сега, а ниту пријавил остварени приходи од продажба. Апелираме ДКСК веднаш да отвори предмет и јавното обвинителство да поведе постапка за Филипче. Недвижниот имот кој Филипче го пријавил во 2018, а сега го нема, е над 600.000 евра. Каде е имотот, како го продал и зошто не ги пријавил парите? Недвижниот имот кој Филипче пак го пријавил во 2024 година, а потенцираме е стекнат пред 2018, согласно достапните информации, може да се процени на над 700.000 евра. По оваа пресконференција реакција стигна од СДСМ во која се демантираат наводите на Митева. ВМРО-ДПМН е продолжува да шири лаги и дезинформации за председателот Венко Филипче. Последната лага за наводно непријавени 5 станови на Филипче е во серијата глупости кои можат да влезат во рубриката «Верувале или не». Потребата по секоја цена да се измисли скандал без притоа да се проверат основните факти за тоа како функционира пријавувањето имот, потврдува дека ВМРО-ДПМН е не планира да се занимава со истрага на криминалот, туку со оцрнување и секојдневно замајување на јавноста со лаги. Председателот Филипче има ист имот и во двата имотни листови, истата квадратура и вредност на имотот. Филипче нема ни метар квадратен повеќе имот и ВМРО-ДПМН е, ова го знае, но намерно лаже, е наведено во соопштението од СДСМ.
По 3 години од пожарот во Тетопската модуларна болница одговорност нема. Пред 3 години на 8 септември се случи една од најголемите трагедии во земјава. Во екот на пандемијата на коронавирусот изгоре модуларната болница во Тетово, во која смртно настрадаа 14 лица. Причината што беше наведена за пожарот беше неисправноста на некој продолжен кабел. До денес нема одговорност за загубените човечки животи, а на местото на кое беше модуларната болница, денес по 3 години е изграден паркинг. Семејствата на починатите во пожарот се уште ја бараат правдата. Во Тетовскиот суд изминатите 2 години се водеше судски процес против двајцата тогашни директори на болницата Флорин Бесими и Артан Етеми, против болницата како правно лице и против докторот Бобан Вучевски. Судот одлучи да има ослободителна пресуда само за дежурниот доктор, а за двајцата директори за кривичното дело, тешки дела против општата сигурност, условни казни од година и 6 месеци. Но обвинителството се жалеше и апелациониот суд го врати предметот на повторно судење само за директорите и правното лице. Следното рочиште е закажано за 25 овој месец. Случајот онкологија и по една година се уште е во истражна постапка. На крајот на јануари обвинителството отвори истрага за случајот со 5 осомничени и за сега тоа е последниот преземен чекор за скандалот што ги погоди сите онколошки пациенти. Истрагата е во тек по наредба на јавниот обвинител, се вршат медицински вештачења во Словенија, соопштува обвинителството. Независниот синдикат на здравствените работници соопштува дека случајот онкологија е криминал на деценијата и срам за здравствениот сектор. Ние сме на ставот што поскоро да се обелоденат монструмите и здравствените профитери. Веќе е време во државата да има лична одговорност, вели Боби Бојчевски, национален координатор за здравството во КСОМ. За случајот онкологија осомничени се поранешниот директор на клиниката Нино Васев и поранешниот организационен директор Нехат Нухи. Сомневањата се во насока на нетранспарентни постапки без објавување јавни огласи, набавката на лекови, на реверс. Истрагата во овој момент се однесува на два клучни аспекти. Едниот е дека биле набавувани лекови на реверс без објавување тендери, односно во нетранспарентни постапки. На тој начин се создавале вишок лекови и терапии. Вториот аспект е што се препишувале повеќе лекови отколку што било потребно на име на пациенти. Истрагата понатаму треба да утврди каде завршил вишокот. Покривот на Штипскиот народен театар протекува и ја загрозува безбедноста на актерите и на публиката. Изминативе неколку години воопшто не се вложени никакви средства за нормална работа на оваа установа, белек на градот и на целиот источен регион. Кристина Атанасова, директорка на Домот на културата Ацо Шопов, за дописниците од Штип изјави. Културата всушност е битна нишка во сечие културолошко битисување и дека не треба да ја оставиме на забот на времето, туку напротив, треба да иницираме работа, креативност, грижа, проекти и настани и секако кадровските решенија, односно вработувањата на технички персонал, со кој што ќе можеме покрај финансирањето на проектите од страна на Министерството за култура, да можеме и ние во собствена продукција да изреализираме уште неколку проекти во текот на годината. Бидејќи театарот во Штип е всушност истокот кој што треба да го држиме од Штип па натаму се до границата, така да треба да биде транспарентен, треба да биде тука за сите граѓани. Сакате ли да чуете повеќе прилози како овој? Слушате подкаст преку Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify или од каде и да ги добивате вашите подкасти.